Општинската изборна комисија од Прилеп денеска им ги додели мандатите на 27-те советници и новиот градоначалник на општина Прилеп. Составот на советот ќе биде 17 советници на ВМРО-ДПМНЕ, шест советници на СДСМ, три на Левица и еден советник од Знам. Изборите завршија успешно, без некои проблеми. Излезеноста беше солидна за овој круг на избори. Така да овој круг на избори се завршија солидно. Успешна работа на избраните советници и поголеми резултати за град Прилеп. Советниците секој со своја порака до граѓаните за тоа што очекуваат од работата на советот во иднина. Ги добивме решенијата за почеток со нашата работа во Советот на општина Прилеп. На сите советници, членови на Советот, им посакувам успешна и среќна работа. Да продолжиме да работиме како што досега работиме на своите професии и овдека чесно и за сите граѓани на општина Прилеп. Честитки до сите советници на Советот на општина Прилеп и новиот градоначалник. Ветувам дека ќе работиме онака како што кажавме во кампањата, транспарентно, отчетно и секогаш во служба на граѓаните. Почитувани, денес и официјално ги добивме уверенијата за советници во Советот на општина Прилеп. Со нетрпение очекуваме првата седница, точките на дневен ред и конечно да отпочнеме со работа за добробит на нашите граѓани и нашите бирачи. Моја искрена желба, а и намера е сите советници кои што сега сѐ уште сме тука присутни, да носиме одлуки кои што ќе бидат исклучиво во интерес на градот и во интерес на граѓаните на Прилеп. Ќе се залагам да имаме преубава соработка, без разлика на која политичка партија припаѓаат советниците, туку да бидеме една конструктивна група која што ќе биде запаметена по своите добри одлуки, по своите одлични проекти кои што ги спровела во периодот додека биле на советници во Советот на општина Прилеп. Се изврши и примопредавање на градоначалничката функција од страна на стариот градоначалник Борче Јовчевски на новиот градоначалник Дејан Продановски. Чест и задоволство е денеска да му честитам на новиот градоначалник, господинот Дејан Продановски, да му посакам успешна и плодна работа во наредниот мандат, започнатите проекти успешно да ги дозаврши, но во исто време и да биде обсипан од нови проекти, бидејќи Прилеп заслужува да зачекори по патот кон европските стандарди и навистина со помош на владата имаме поле за развој, така да Прилеп ќе биде презентиран како една од најуспешните општини. Не се сомневам во работата, во идната работа и соработка со Советот. Во исто време денес уверение примија и советниците, честитки до советниците на локалната самоуправа, каде што се надевам транспарентно, заедно ќе донесат многу одлуки, многу решенија, сѐ со еден заеднички интерес, граѓаните на Прилеп да бидат задоволени со нивните потреби, предлози и сѐ она кое што го заслужува градот Прилеп. Прва средба со вас и примопредавањето формално со градоначалникот Борче Јовчевски, да му честитам за работата која што ја заврши во овие 4 години, да им честитам на сите градоначалници кои што досега работеа во интерес на Прилеп и се надевам без лажна скромност дека резултатите кои што следат во овие следни 4 години ќе бидат подобри за сите нас, за сите граѓани. Очекувајте многу работа, работа во интерес на сите. Мораме да се искачиме над ситуацијата. Градоначалникот е биран од сите граѓани. Му благодарам за довербата на оние кои што гласаја. Благодарам за лекцијата која што ни одржаа граѓаните, дека навистина треба да се поправа довербата што политичарите ја имаат кон граѓанството и верувам дека во овој четиригодишен мандат ќе направиме сѐ што можеме локалната самоуправа да работи само и само во интерес на Прилепчани. Се очекува деновиве да се одржи и конститутивната седница на Советот на општина Прилеп.